Достојно навивање, многу голови и се разбира победа против Шкотска е желбата на сите наши фанови на саботниот квалификациски дуел. Нередите кои се случија во саботата на Градски не смеат да се повторат. Овој пат доаѓа Шкотска заедно со многу фанови. Тоа ќе биде голем испит пред се за спречување и на најмали инциденти кои воопшто не ни се потребни. Бидејќи ќе се вршат три контроли пред влезот на јужната трибина, таквите навивачи за кои што се ќе се сметат дека се странци, односно Шкоти, нема да им биде дозволен влезот на јужната трибина. Македонската фудбалска федерација во договор со Шкотската одвои 1000 билети за гостинските навивачи кои ќе смеат да присуствуваат само на источната трибина. Влезот во секој случај нема да им биде дозволен, ќе бидат одземени влезниците и со оглед на тоа што влезниците се продаваат со документи за лична идентификација, против лицата кои што ги препродале влезниците ќе следуваат со одветни пријави. Утре и задутре се очекува да пристигнат и службени лица од шкотската полиција кои треба да помогнат во надгледувањето и контролата на шкотските навивачи. И покрај тврдењата на МВР и ФФМ дека нема да им дозволат на шкотските навивачи да присуствуваат на јужната трибина, останува да видиме во сабота како ќе ги спречат во тоа. Најавените 2000 шкотски навивачи ќе пристигнат во Скопје без билети и ќе се обидат да најдат влезници пред самиот натпревар. Во Македонија веќе започнаа да доаѓаат гостинските фанови. Некои од нив ги сретнавме во кафулињата во центарот на Скопје. Беа расположени за разговор и најавија дека сакаат само да се забавуваат и да го бодрат својот тим. Сите шкотски фанови ќе се обидат да купат билети, некои ќе носат килт и шкотска кошула за да покажат дека се фанови. Шкотските навивачи имаат добра репутација. Немало никогаш никакви проблеми. Сакаме да се сеќаваме со домаќините и да се забавуваме. Не правиме проблеми. Сакаме само да навиваме. Здравје. Чиелс.